Секако дека постои можност да се поднесе приговор до Агенцијата за електронски комуникации, особено нели доколку не сме задоволни од некоја одредена услуга која што ни ја пружа операторите, или пак сметаме дека сме оштетени од страна на некои операторите. Редовно можеме да се сретнеме нели кога граѓаните се незадоволни од одредена сметка за мобилниот телефон или за интернетот кој што го искористиле во тој месец или нешто слично. Тоа може да се направи на два начина, може да се направи и по писмен пат и по електронски пат. По писмен пат може да се поднесе приговор директно во просториите на Агенцијата за електронски комуникации, додека по електронски пат тоа граѓаните може да го направат на интернет страницата e-агенција.mk. Тоа е втората страна со која што располага агенцијата. Навистина едноставно, се што треба граѓаните да направат е да се регистрираат на оваа интернет страница за да може да го поднесат тој приговор. Дури на самата интернет страница има и видео туторијал како може да се направи, односно како иде процесот на регистрација на нивната интернет страница. Во текот на 2017 година од информациите што ги добивме од агенцијата биле поднесени вкупно само 930 приговори, од кои само 55 биле поднесени по електронски пат, што укажува на фактот дека над 90% се поднесени по писмен пат, односно директно во агенцијата, што кажува дека граѓаните се уште не се доволно запознаени со фактот дека можат да поднесуваат приговори електронски. Не само што по податоците од анкетите од граѓаните што ги спроведува самата агенција, а и ние правевме некои фокус групи поврзани со оваа работа на АЕК, покажа дека голем дел од граѓаните не ни знаат дека и постои можност за да се поднесе приговор до агенцијата, и затоа сметам дека наистина треба подобро да се промовира оваа можност кој што ја нуди агенцијата. Покрај ова постојат уште два начина на кои што може да се искомуницира со агенцијата. Првиот начин е да се постави прашање кое што е поставено на нивната главна интернет страница AEK.mk во делот прашања и одговори, а второто е преку бесплатниот телефонски број 190 каде што може да се јават граѓаните и да постават било какво прашање или да добијат било каква информација која што им е потребна.